Најголемиот дел од децата во нашата земја во просек секојдневно поминуваат по 5 часа на интернет, покажува последниот извештај на Агенцијата за електронски комуникации. За тоа време можете да стигнете од Скопје до Москва со авион. Но за новите генерации секоја споредба е неспоредлива. Facebook, Instagram, YouTube, Viber, WhatsApp без размислување се поатрактивни од се останато. Дефинитивно ова е така наречена Z генерација која што живее сосема поинаков живот. Експертите од оваа област упатуваат, иако е важно колку време поминуваме онлайн, сепак клучно прашање е што правиме на интернет. Ја љубопитна да видам што е тоа јутјуберство, ајде се уклучив да гледам и сега што е јутјуберство. Например, две момчиња седат на столици едно наспроти друго, со устата, во устата имаат вода и играта е да во еден момент се исплюкаат еден со друг. Дека им е важен ставот и мислењето на познати личности, покаже и истражувањето што го спроведе Институтот за комуникацијски студии, високи 75% од испитаниците од 16 до 24 години, им е важно што мислат јавните личности кои ги следат. Нашата екипа разговараше со тројца средношколци. Стефан, Кристина и Емилија искрено одговараа на неколку блиц прашања. Колку од вас имаат Facebook профил? Тренете рака. Колку од вас имаат Инстаграм профил? Кога сега би го извадил телефонот од џеб, што право би погледнал? Нотификациите во тоа статус бар што се вели. Некој нов пост на Инстаграм? Пораки на Инстаграм, мислам дека. Интернетот е реалност. Децата не се и не смеат да бидат изолирани од светските трендови кои можат да го улеснат животот, велат професорите. Но колку како општество можеме да ја познаеме границата меѓу корисност и злоупотреба? Може да биде исклучително добар и е во делот на глобални акции кога се случуваат, нешто што ги поттикнува младите да прават креативни работи, но од друга страна, моментот на видеоматеријали кои што им наметнуваат некакви предизвици со кои што децата треба да ги прифатат и да ги надминуваат, а тие честопати се поврзани со самоповредување и со, да речеме, влегување во ризични ситуации, но бидејќи тие се буквално како во една хипноза. Ваквите случаи веќе се појавија во нашата земја. Неодамна имаше пример со момчиња од Битола кои се самоповредиле следејќи игра на интернет. Побаравме одговор од Министерството за внатрешни работи како се реагира на ваквите случаи и дали се работи на превенција. Оттаму велат, во текот на минатиот месец, директор на едно основно училиште во Битола, во СВР Битола, доставил барање за отпочнување постапка откако, според пријавата, во училиштето биле забележени појави на самоповредување на ученици. Тие не одговорија дали инцидентот на вистина бил иницииран од игра. Освен тоа, не беа доволно гласни за да ја смират паниката која што се рашири. Одговор побаравме од Министерството за труд и социјална политика. Од Министерството за труд и социјална политика велат дека можат да делуваат само доколку имаат пријава. Секој родител кој ќе забележи каква било злоупотреба или пак лошо однесување како последица од интернет содржини може да реагира во Министерството и во тој случај службите ќе постапуваат. Експертите велат дека доколку сакаме интернетот да го употребуваме во наша полза и да ги заштитиме најмладите, мора да бидеме брзи и да не импровизираме. Нашите институции генерално се однесуваат малце споро или действуваат споро за сите сложени процеси и не мислам дека за тоа има оправдување заради тоа што нема втора шанса за да едно дете, еден млад човек изведете на правиот пат. Алката, родители, наставници, институции мора постојано да се работува доколку сакаме ние да го користиме интернетот, а не тој нас.